вечер вас за најактуелното денеска. Трипартитниот диалог влада, синдикат, работодавачи и денеска без договор и покрај предупредувачкиот протест на синдикалците. Нама са различни предлози, владата откако вети, сега топката ја префелкрала кај работодавачите и синдикалците. Како и кога ќе се стигне до минималец од 18.000 денари, што тоа ќе значи во однос на скалестото зголемување на останатите плати, кој што нуди, а кој зошто одбива. Вечерва во топ тема дебатираат Дарко Димански, председател на Сојузот на синдикати на Македонија. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер. И Ангел Димитров, председател на Собранието на Организацијата на работодавачи на Македонија. Од владата која во ланското предизборија ги подгреа очекувањата дека минималецот ќе се зголеми на 18.000 денари веќе во месецот што е зад нас, односно во јануари оваа година, одлучија вечерва да не испратат свој пратеник, но тука се изјавите, односно изјавата и толкувањата кои предмалку на пресконференција ги даде вице-премиерот за економски прашања Битичи. Затоа пак, кои се се ризиците и придобивките од предходното зголемување на минималната плата, во текот на емисијата ќе разговараме и со Благица Петрески, извршен директор на Finance Think, кои имаат и во континуитет работат на свои анализи поврзани со ова прашање. Благица, добро вечер и за вас. Ке ве вклучиме малко подоцна. Прво да ги вклучиме впечатоците од очигледно жешката и остра дебата која што била на економски социјалниот совет, барем судејќи по завршните изјави. Договор нема, Димовски, зошто? Зошто? Дека од страна на работодавачите се тактизираше, тоа се даде еден нов предлог за усогласување на минималната плата со одредена методологија која за нас работниците не препатлива. Ќе ви кажам зошто. Според нашите пресметки, доколку ја потребиме таа методологија, минималната плата би изнесувала 16.164 денара, што за нас како Сојуз на синдикати на Македонија и останатите синдикати кои присуствуваат на Економскиот социјален совет, јасно и гласно кажа не. Зошто? Еве еден од главните аргументи кои не може никој да го побие е минималната синдикална потрошувачка кошничка која во моментов изнесува 35.040 денара. Знаејќи дека две минимални плати од 16.164 денара не може да покрија таа минимална потрошувачка кошничка за која работникот не да го живее текојот месец, туку да го преживее му е потребна. Со ова ни фалат уште 2720 денара и ние тие пари нема од каде да ги најдеме, бидејќи ние работиме во компаниите и го ствараме капиталот кој треба да одвои дел за нас, т.е. да биде еден фер однос према нас и да ни го платат тоа што навистина го работиме, многу колку што треба, колку што да го покажува животните трошкови и сето останато, согласно колективните договори и законот за работни односи. Димитров, велите, секој наметнато покачување на минималната плата, дополнително ќе ги оптовари компаниите и ќе го демотивираат квалитетниот кадар и понатаму дека тоа негативно ќе се одрази на продуктивноста и така натаму. Наметнато од кого? Од синдикалците, од нивните барања за спроведување на законот или од неодмерените и неизмерените недоволно докрај предизборни ветувања на владата кои ги подгреа и очекувањата? Па, значи, ај, од почеток да почнем зошто минималната плата е толку експлоатирана тема, не само кај нас се пишувале многу студии, многу анализи, многу дебати, не поради тоа што е најзначајно економско прашање. Значи, развој на оваа држава не зависи толку многу од минималната плата, колку што се обраќа внимание, но таа е многу интересна заради тоа што има две димензии. Едната димензија е социјалната, тоа е, значи, екзистенцијата, стандардот на вработените и нивните фамилии. Ама има и една друга димензија, тоа е економска димензија, значи макроекономската политика, состојбата со бројот на вработени, со задолженост и така натаму. Значи, тука се кршат копијата помеѓу тие две димензии и се разбира, има најразлични и истражувања, и неолибералите се залагаат воопшто да нема минимална плата, дека тоа треба да биде еден вид договор помеѓу работникот и работодавачот. Додека демократите повеќе се залагаат да биде тоа со закон или со колективен договор решено. Ние имаме закон од 2012 година. Последен пат, со 39,6% од тогаш се договоривме од
од просечната плата, со тоа што имавме за одредени дејности кои пред тоа беа на многу пониско ниво, постепено усогласување со таа минимална плата. Но потоа се прејде на едно, како да кажам, државно неусогласување, туку утврдување на висината. Тоа беше прв пат 2017 во септември месец, а потоа во ноември 2019 имаше уште еднаш такво неусогласување на база на податоци и критериуми, туку на база на износ некој кој го предвиде владата, тогаш отиде на 14.500 и сега со тие усогласување дојде 15.100 и нешто таму денари. Значи, кога говорите за наметнато, мислите пред се на интервенциите кои што ги направи владата? Да, секоја интервенција која не е на база на критериуми за мене е наметнато. Знаете зошто? Затоа што не постои држава во свет, особено европска држава, кај што платата се утврдува на база на лицитирање. Се дури и согласно конвенциите на МОЦ, значи таа треба да биде резултат на прво дебата помеѓу работувачите, работниците и владата, и да е базирана на база на анализи, на бројки за состојбите во економијата и состојбите на пазарот на труд. А не на база на некои желби. Бидејќи ако збориме за желби и ние како работодавачи сакаме да нашите работници имаат поголеми плати, сигурно дека 18.000 е мала плата. И тоа е многу вака интересно и убаво да се кажува, но од друга страна мора да се земат во предвид последиците од таквите ненормално зголемување на минималната плата. Значи, ние имаме од тогаш, од почетокот до сега, над 50% зголемување на минималната плата. И што е, ако се споредуваме со европските држави, најдобра распоредба е учеството на минималната плата во однос на просечна плата. Во Европа две години се дебатира за донесување на една директива на Европа за минимална плата. И прво што се утврди е дека не може да има една минимална плата во цела Европа, затоа што земите се наоѓаат на многу различен степен на развој, не може една Бугарија, една Англија и Германија да имаат иста плата. И затоа предложија предлог директива која треба доправа во Европскиот парламент да пројде, која вели дека минималната плата треба да биде 50% од просечната или 60% од медијалната плата. Ние денеска пак нешто имаше еден предлог од владата да наместо од просечната, од медијалната да се рачуна, но нашиот предлог да го обрзложам што го дадовме на минатата седница, а денеска владата направи пресметки за неа, е да ја смениме методологијата на усогласување. Наместо 33% или една третина од трошоци на живот, една третина од растот на GDP, една третина од просечната плата, да одиме со 100% покривање на трошоци на живот, бидејќи сметаме дека во вакви услови на инфлација многу често може да се случи да поради пониски стапки на GDP, значи на расто на продуктивност во економијата, да минималната плата не ги покрие реалните трошоци. Висината на минималната плата се усогласува со реалниот пораст на бруто домашниот производ за претходната година, со што се овозможува раст на минималната плата во зависност од остварената продуктивност во земјата. Точка 2. И првата. Првата со новото решение, висината на минималната плата се усогласува со вкупниот пораст на индексот на трошоците на живот. Ваквото усогласување е двојно повисоко од постоечкото, со која висината на минималната плата се усогласуваше со една третина од порастот на просечната плата, и велите со новото решение исто така се воведува ова ограничување на висината на минималната плата на начин што тоа не може да изнесува помалку од 50% од просечната плата во државата. Врз основа на вашиот предлог даден уште на претходната седница на Економско-социјалниот совет, тие симулации кои што ги споменуваше вице-премиерот Битичи се, ако сегашната минимална плата е 5715,66 денари според сегашниот модел, според предлогот кој што го давате вие, минималната плата за оваа година би изнесувала 16.303 денари. Да, наместо 15.700 треба да изнесува 16.300. 16.300, да. Тоа е зголемување за некаде околу околу 600 денари и би имала удел на минималната во просечната плата 55,97. Да. Според оваа динамика, дури во 2026 година минималната плата би изнесувала 21.629,49. И тоа е најголем износ во однос на постоечкиот закон. Со постоечкиот закон би била само 18.220, во предлогот на ССМ би била 20.868 и со алтернативниот предлог на владата би била 19.990. Значи, овој начин зошто ќе донесе највише? Затоа што, пак ќе кажам,
ги покрива вкупната инфлација, ги покрива вкупно зголемување на трошците на живот на работникот и обезбедува дека таа плата без разлика на номинално колку ќе расте, таа реално, реалната купувна моќ ја задржи. Значи не може да се случи платата била 15, а ја ставаме 17, ама со тие 17 ќе купи помалку производи кој што купувал пред 15. Значи мора да ја задржи реалната моќ и плюс на тоа се додава порастот на бруто домашниот производ као единствен показател за растот на продуктивноста во државата. И мислиме дека тоа е многу многу реално, но очигледно дека тука сакате влата... да кажете дека со овој ваш предлог се надминува актуелната ситуација во која што фактички минималната плата е 15.715 денари, меѓутоа таа е нагризена со тоа што трошоците за живот порасна 10,5% и така што реалната минимална плата денеска изнесува 13.751 денар, односно е за 1400 денари помало од она што би требала да биде реално. Мала грешка има, значи минимална плата сега не е 15.700, теку е 15.790 би било ако остане постојашкото законско решение. И ние тврдиме, а и математички може да задукаше, дека со 15.700 работникот денес ќе купи помалку него што купил порано со 14.500. Да, еве ја пресметката на Finance Team, ќе ја слушаме на подоцна благица. Ali затоа значи, ние реалната плата со оглед на зголемувањето на трошоците за на живот за 10,5% ја го јаде тој порастот практично за околу 1500 денари и затоа ние предлагаме измена на методологијата која во суштина значи дупло поголему износ на усогласување него порано. Зошто дупло? Затоа што во суштина ако имаме да речеме теоретски сите три критериуми растат со 10%, по една третина значи ќе порасне 10%. А според нашиот предлог 10% од едната и 10% од другата добиваме 20% зголемување. И мислиме дека е многу пореално, особено ако се земе предвид дека проблемите со инфлацијата оваа држава и повеќето други држави нема да го реши преку ноќ, тоа ќе биде присутно едната година, значи последици од корона кризата и од енергетската криза, порасот на цените на нафтата и особено струјата ќе влијат на поголем раст на трошоците на живот од кога растот на продуктивност. Добро. А Димитров, зошто овој предлог на еден по еден ќе одиме, потоа ќе одиме со предлогот на бизнис конфедерацијата кој што прифаќа субвенции па тука сакам да репликирам проблематично. Зошто овој предлог не е прифатлив за? Слушате како е игра на зборови, се тука се убедуваме дека 16.300 денара нека биде. Повише можеш да купиш продукти ако земеш од 18.000 денара и ти со 16.300 како работи ќе бидеш попродуктивен. Односно, ако земеш 18.000 денара, ќе бидеш помалце продуктивен. Не, логиката, не, од 15.700 ќе купиш повеќе, а не од 18. Логиката 18 тука воопшто не доаѓа упредно. Никаде ја нема, бидејќи ова не беше првен како што сака некој да каже желби, ова беше една анализа, сериозна анализа, постов на потрошувачката синдикално кошничка, постов на анализа од еминентни професори како што се Драган Тедовски и Бранимир Јовановиќ. Каде што, анализата е да оставихме до сите работодавачи до владата, кажува, доколку се зголеми минималната плата и ги покрие овие трошоци во моментов што произлегуваат од минималната синдикална потрошувачка кошничка, ќе имаме попродуктивен работник, позадоволен работник, а приходите во фирмите ќе порасна за 1%. Ова е непобитен факт. И сега мене ќе ми каже одма председател на организацијата на работодавачи, дека таа анализа е нарачена од Сојуз на синдикати на Македонија. Не е така. Та не е нарачена, таа се взимат параметрите од владени институции, како што е ова... Така беше промовирана, дека е анализа подготвена во соработка со вас сега. Терминот нарач, пелени нарач. Ваше одам стои на корицата, не стои на... Без разлика што е сосема легитимно. Да. Ама тоа не е проблем. Значи, не проблем може нешто да нарачуваме и бројки да штелуваме, ако параметрите ги взимаме од оние што го следат порастот на цените, порастот на струјата, порастот на нафтините деривати и така натаму. Значи, тука нема ништо наштелуван. Истото го кажува и на анализата на МОД за 2020-2021 година, каде што вели. Во ниту една од земјите од Европската Унија немаме минимална плата под 55%, дури во Унгарија таа е 71%. Што сакаме да кажеме? Од медијална, не од просечна. Значи ги мешате термини. Ја мислам дека таму од просечната, ако грешам, да ви гарантирам, ќе ви се извинам.
Да. Но тоа нешто е посто од медијалната е во Мађарска. Но не може да правиме и таква споредба, бидејќи знаеме во Германија минималната плата колку изнесува и таа не е сигурно под 1800 евра и да ја правиме со Македонија. Значи, потребите кои сега ги има работникот, бидејќи не може да го преживе тековниот месец, се 18.000 денара, како што верим и бараме ние. Врз основа на анализи, пресметки и ова се што го кажувам. А ние со нашето предлог законско решение, исто така се штитиме и велиме, таа да не може да биде помало од 60%, зошто? Дека треба да ја следи просечната плата, т.е. нејзиниот раст. Исто така не се согласуваме во согласувањето на минималната плата да се избрише порастот на просечната плата, бидејќи знаеме цената на трудот расте, имаме се помалку работници, се заминуваат во Европската унија баш од овие причини, каде што на секој начин нема да ми замери претставителот, работодавачите и газдите гледаат дукратот од работникот за они да има таа удобност која уживаат години наназад и за тоа се створи јас помеѓу работниците и работодавачите, ние живееме од плата и кога ќе дојдат престојните сметки за овој месец, ако не земеме плата, немаме да од што да ги платиме, а они имаат од другата страна енормен капитал и можат да изведат и не е проблем за нив, ама баш ништо за, пак ќе кажам, за овие екзистенцијални потреби кои ги имаме во моментот како предизвик од економската, енергетската вака, и ковид криза. Вака ми изгледа дека економско-социјалниот диалог и партнерство, тоа партнерство е само на хартија, туку дека изгледате како работодавачи, работници како непријатели, дека тоа задоволен работник е продуктивен работник е илузија. Тоа се многу, како да ви кажам, у најмалерка, штуро интерпретира. Задоволен работник е работник кој е добро платен, тоа се разбира. Ама не може да каже дека е зголеми платата од 15.000 од и 300 таму на 18.000, дека ќе направиме помотивирани работници. Само ќе ја зголемиме платата на нископлатените работници, они загрозени со најниски примања, со најниски работни места, додека ќе направиме прво голема, како да кажам, неправда спрема добрите работници кои ќе ги доближиме до нив, што покажува анализата и мислам Благица имаше таква анализа со добри бројки покажано. Значи ќе се компресираат платите во Македонија моментално некаде 13,4, скоро 14% взимаат минимална плата. Знаете што значи тоа? Нормално е 3 до 4% да взимат најниско платените работни места, а не 14% од вработените во Македонија да взимаат минимална плата. Ако ја зголемиме сега на 18.000, тоа ќе отиде над 18% од луѓето. Скоро 20% ќе взимаат сите иста плата. Ама објасниме зошто е тоа така. Ама сега законот за минимална плата не се чита до членот 4. Се продолжува се чита до крај. Нека се чита до крај. Вели, ама со согласувањето на минималната плата според членот 8 вика да се согласат и останат да плати. Зошто ме претставители вие не го правите тоа и направивте 30.000 работници? Ако не го правиме тоа? Не, јас не ви сувраќам. Јас морам општо. Тоа ќе си одговара за таа работа. Ама, не може вие за сите да ги ставате во искош дека не го правите тоа. Ама не, тоа како ставаме 30.000 работници на 110.000 работници? И мене што ме иритира тоа што стегаш ми го одговарате, жалете се на суд. Не бе претставател. Па како? Јас одам да ги работодавачи, не ги зборувам на вас како организација. Па вие имате капитал, ајде. Имате пари, ви имате ресурси со кои можете да го направите. Е, имате зграда од 30 милиона евра во центар на Скопје. Па ние имаме зграда една остатина. А ние што имаме? Вие имате 10 стана, две фабрики у Штипу, у Свети Николи и така натаму, а мојот татко умре со една барака и ми остави, нека ме леста земја. И сега не може да збориме за тоа време сите бевме еднакви. Немојте да води тема на немојте да се води темата. Ама не може се ама да се каже што има сојуз на синдикати кои го градале 23 милиона работници во Југославија. Министр за труд, зашто мене ме терате јас да идам да ги покачуваат сите линеарно платите? Не да тераме ние вас. Таму имаме закони колективни договори. Ај кажете ми ова. Во јавниот сектор имаме 4 звања во кои имаат иста плата. И различни, значи млад референт, не знам што, од чистачката па до државен секретар, добро, иста плата. Добро. Јас сум вирувам што е така. За каде ми зборите вие мене? Па, ви кажа во јавен сектор.
Во јавниот сектор. Денеска вашите луѓе од правосудство кажаат да ги прашат. Имаат со 14.500 испод минималната плата. Па зашто го повтараме и таму викаме и цело време збориме. Ама зошто мене тоа ми го кажувате на минималната плата и спирално зголемување на сите останати плати согласно членот 8 од Законот за минимална плата. Ја го поддржувам. Па ние му го кажаме тоа на вице-премиерот, он го прифати тоа и денеска јавно го каже, тоа го кажа министерката за труд, тоа го кажа советникот за труд. Па зошто не го правиме да тако е така? Ама видете се. Ама вие знаете, вие прашате ги желби, Дарко, не е така. Ама немаме желби ние го читаме законот и законот го вели тоа. Вие што не плаќате по основна придонеци за... Кој е притонци? Па како? Не може да взима чистачката и кај вас да речеме моделаторот иста плата да биде пријавен. Мисле дека взима? Не, јас давам пример. Не ве взимам. Ама немајте вас да викаме. Значи, ја може да ни кажам вас, вие немојте луѓе на работниците да зборите. Ја не викам Мангел, ја викам организацијата на работодавачи кои ги представува работодавачите. И што, да оде да прави инспекција? На работодавачите? Како? Да прави инспекција на тие што не го почитуваат законот, тоа барате? Па ние губиме како работници, државата губи по основна придонеси за пензијско, инвалидско и задолжително социјално осигурување, а вие тие пари си ги ставате во џеб. Затоа има инспекција и затоа е вашата да улога да се грижите против таквите. Како ние што ви индуцираме членството, ако што му кажуваме на работниците што треба да прават и вие сте должни како организација на работодавачи да ги пријавите, да им кажете на тие работодавачи што прават. Ние да ги пријавиме, не знам на што личи тоа. Ако бидејќи Благица се вклучи тука. А Дарко се повикал на таа многу сложена анализа што ја направија тројцата професор, да. Факт че и двајцата професор и едниот асистент, бидејќи таа ја ценам као економист и стручњак, да каже, дали е соодветна методологија за проверка на платите од 10.000 на 12.000, кога платата во септември се качи 2017, значи имаше само од јануари до август 10.000, во септември се качи на 12, да се споредува 2017 со 2018 година. Јас ќе вклучам сега Петрска. Таа методологија ќе вклучам сега Петрска, и просечен економист не може да го каже тоа. Нема да дозволам Петрска да ја ставиме во улога на судија на она што го работат незините колеги. Нема она стручно да каже како е тоа. Само ќе ве потсетам на нешто. Не може дека таа методологија ја негираше професорот Трајко Славески од својство на професор, кој што е во исто време и висок функционер на ВМРО ДПМНЕ, и тој отворено застана зад ставовите на Организацијата на работодавачи, за да денеска прочитаме оградување од страна на неговата партија, дека тоа е негов личен став и дека ВМРО ДПМНЕ се залага за зголемување на платите. Значи, тука веќе имаме малку мешавина. Не, нема мешавина. Ниједна партија нема у Македонија да каже, ние сме да не се качи платата. Тоа е нормално. Ама професор на факултет и бивши министр за финансии може да се укаже свој став јасно као професор, као стручњак. Тоа никој не може да му забрани. Борете, меѓутоа, и таа анализа е направена од друг бивш министр за финансии и е, мислам, непристојно на јавна сцена пред телевизија да се доведува во прашање кредибилитетот на одредени лица. Колку некој ќе му даде... Нека нема кредибилитета, ама јас тврдам дека таа методологија е погрешна. Добро, во ред. Јас сакам сега да ја вклучиме Петреска, бидејќи добро вечер и добре дојдовте. Го следите целиот овој процес со нагласен интензитет. Кои се вашите анализи досека од ефектите, позитивните и негативните страни на законот за минимална плата? При тоа не мислам на она што се случи повеќе од 2012-та навам, туку измените кои што беа донесени од 2017-та. Така, пред се минималната плата е исклучително сензитивна категорија, затоа што допира до оние најранливи категории на работници кои што веројатно имаат значајна потешкотија за намирување на собствените потреби. И гледано од тој аспект, минималната плата апсолутно дека треба да расте. Од аспект на законот, законот е позитивно поставен во смисла токму на ваков начин да се грижи за овие категории на граѓани, каде што ќе обезбеди дека секој еден вработен ќе му биде загарантирана одредена минимална плата која што ќе ја добија по основ на тоа вработување. Од друга страна, законот за вработување се грижи и за усогласување на платата која што е во согласност
со порастот на трошоците за живот, односно со делот на стапката на инфлација и во моментот законот јасно се регулира дека минималната плата треба да биде усогласена за една третина од порастот на инфлацијата, една третина од порастот на бруто домашниот производ и една третина од порастот на просечните плати, каде што паралелно ќе води сметка и за порастот на севкупната економија. И на таков начин поставен, законот сметам дека е коректен и тоа законско усогласување кое што е право на работниците мора да биде имплементирано и мора да биде почитувано како такво. Дискусијата која што во моментот се води во изминатите недели е за оно усогласување кое што е надвор, односно е повисоко од овој законски загарантиран праг. Петреска, велите закон, вие велите законот е коректен, но она што го слушнавме низ изјавата на вице-премиерот Битиќе беше дека единствениот заклучок кој што е донесен и за кој што сите се согласиле и на минатата средба и сега е дека актуелното законско решение не чини. Значи, целокупната дискусија е околу тоа колкаво ќе биде моменталното усогласување, односно дали ова усогласување ќе биде повисоко од моменталниот клуч на усогласување кој што е. Значи, тука се отвараат две прашања. Значи, секое оно усогласување, најпрво кое што е надвор од законски гарантираното треба да се решава во рамки на преговорите на економско-социјалниот совет. Значи, доколку работодавачите се во можност да исполнат усогласување на платите кое што е повисоко од овој праг, тоа е во ред. Меѓутоа, отвора две прашања, кое што е тука проблем, предпоставувам, ни на работодавачите и на владата. А тоа е кој ќе го плати тој повисок раст на платите, кој што е повисок од ова законско согласување. Значи, од една страна, може да го платат работодавачите, меѓутоа, доколку нивната продуктивност сметат дека продуктивноста на работниците не е во линија со тоа усогласување и растот е повисок од тоа усогласување, може да еден од ризиците е да преминеме кон деформализација на дел од активностите. Ние да не заборавиме дека и минатата и предминатата година ги следевме плата во плико. Верувам дека работодавачите оваа категорија им е добро позната, каде што е застапена и може би нема да дојде до деформализација на отпуштање на работници, меѓутоа сигурна сум дека ќе се најдат по-креативни решенија, каде што еден од ризиците е да се продолжи кон фазата на поголема неформална економија. Вториот ризик, доколку работодавачите едногласно кажат дека не се во можност да ги покријат овие усогласувања кои што се повисоки од продуктивноста, е да продолжиме со субвенционирање каде што на платите, каде што беше еден од начините во изминатите години. Меѓутоа, да не заборавиме дека само минатата година за субвенции на плати и придонеси од централен буџет беа исплатени 40 милиони евра. И сега таквиот износ ги донесе субвенциите на платите на второ место после земјоделските субвенции и се вкупниот начин на субвенционирање во економијата кој што нас не постои, нас не доведува во спротивна цел од она која што е фискална консолидација на централниот буџет, која што е поставена во стратегијата за фискална консолидација. Благите, вие сте против ова решение, неколку пати имате предупредено, меѓутоа, она за што најмногу се време се потроши вечерва, тоа е токму предлогот на Бизнес Конфедерацијата, кој оди на таа линија на можно субвенционирање. И од она што и директно кажено, и меѓу редови може да се прочита од изјавата на вице-премиерот, ќе ја пуштаме интегрално подоцна, дека најверојатно и владата размислува за таков вид повторно на субвенционирање, бидејќи вице-премиерот рече да, така, во тој случај ќе расте јавниот долг, но сите се изјаснили, па ако треба да расте, нека расте за плати, а не за
А не за друго. И веројатно, според тоа тој што го најави, тој ќе се приспита во Владиниот економски совет и повторно, може би, компромисното решение ќе биде токму тоа. Споменавте 40 евра, милиони евра поддршка, тоа беше за со економските мерки за COVID, тука е пакетот од над 30 милиони за земјоделие, чија што ефективност не ја знаеме дали се социјална категорија или се уште поттикна земјоделството. Што евентуалното субвенционирање, решение кое што засега се чини дека ќе биде компромисот, реално би значило од аспект на ризик за зголемување натаму на јавниот долг, бидејќи цехот на крајот повторно ќе дојде кај оние што ги плаќаат даноците. И кај работниците преку придонесите, и кај работодавачите. Да, токму еден од ризиците е тоа што ние во изминатите 10-15 години станавме зависни од субвенции и ние очекуваме дека секоја една неповолна ситуација треба да биде субвенционирана преку централниот буџет, меѓутоа не водиме сметка дека веќе тој простор во буџетот постепено се исцрпува, а дополнително ние имаме поставена за цел дека ќе имаме фискална консолидација. Значи, доколку гледаме само од аспект на буџетот, просторот е значајно стеснен. Благица, сепак, една ваша пресметка од 14 јануари, јас ја споменав на почетокот на емисијата и таа е многу специфично и табеларно прикажана. Вели дека сегашниот минималец од 15.194 денари е практично нагризен од растечките цени, односно е намален на 13.754 денари или за околу 1500 денари, бидејќи порастот на платата на минималецот на 15.000 денари го изедоа, како што велите, цените во кои што во ист период се пораснати за 10,5%. Како до баланс тогаш? Точно, значи во период од скоро една деценија, кај нас номиналната плата скоро се удвои од 8050 денари во 2012 година, достигнавме до 15194 денари. И ваквиот пораст беше и како резултат на оно усогласување за цените, меѓутоа исто така и како резултат на неколкукратните ад-хок зголемувања. Паралелно со овој пораст имавме и раст на цените, каде што денес овие 15.194 денари со цени од 2012 година би значеле дека вредат помалку, односно 13.751 денар. Меѓутоа, во истиот период, доколку забележиме колкав е реалниот раст на платата, ќе забележиме дека реално минималната плата пораснала за 71%, токму како резултат и на усогласувањата на цени, и како резултат на севкупните неколкукратни порасти на платата. За период од една деценија, сметајќи од 2012 година, кога е првата верзија на закон. Точно, тоа не значи дека платата натаму не треба да расти. Апсолутно, платата треба да се грижи за најранливите, меѓутоа исто така треба да водиме сметка и за пазарните механизми. И сметам дека оваа дискусија немаше да биде дојдена до ова ниво, доколку ние малце повеќе водиме сметка за мерки кои што на долгорочен рок ќе направат корекција на вештините, особено кај овие кои што се најранливи. Тука може би преку сет на мерки каде што и работодавачите ќе ги преземат, ќе инвестираат повеќе може би и во капитал и во машини, ќе ги обучуваат вработените. Меѓутоа исто така и во иднина треба да водиме сметка во која насока и кој тип на занимања ќе бидат избор на севкупната економија и на младите кои што треба да изберат како занимања. Се со цел ние на структурен начин да ја јакнеме продуктивноста на работниците. Ова е едно малку пошироко гледање, особено ова последното на и како што рековте, структурно решавање на проблемите, меѓутоа очигледно сега сме соочени со
потреба брзо да се одговори на нешто што било избрзано или не до крај одмерено, ветено во текот на една изборна кампања. Впрочем, затоа и денеска се соочуваме и со тој и со тоа единство условно на сите политички партии околу тоа дека платите треба да растат, па тука опозицијата го на сето ова го додава, аха, треба, а тоа треба исто така да се однесува и на законот за образование, кој што сите го заборавиа, вклучително и сегашната опозиција кога беше на власт, и сегашната власт, и така натаму, и така натаму. Сите велат потребен е компромис. За крај, каде вие го гледате компромис? Компромисот го гледам во економско-социјалниот совет. Сметам дека тоа е една... еден механизам каде што токму ваквите горливи прашања треба да бидат решени низ дискусија и низ конструктивен начин. Благица Петрески, извршен директор на Financing, ви благодарам за вечерашното гостување во топ тема. Ние продолжуваме со третиот преглед, кој што очигледно вечерва му даде малку, според инсайдерските информации, малку динамика на преговорите. Тоа е предлогот на Бизнес конфедерацијата и нивниот предлог би можел да стигне и до вашите 18.000, иако пресметките, тоа првичната симулација тоа не го покажува, првичната симулација покажува 16.303 денари, но тука се враќаат субвенциите, она што и Петрески рече дека е би било лошо на долгорочен план. Ја не знам што е лошо, што е добро за работодавачите, гледате дека не се борат да земат нешто од државата, а не ни даваат. Со тоа, на тој начин ја оценуваат државата и кажуваат како се им е малку и немаат да ги покријат и 18.000 денара. Ова што го кажува Петрески, извршната директорка на Financial Tics, јасно кажува за дека од овие 110.000 работници, може би половина, взимаат плата во плико. И тоа е вистина, ќе бидам само критичен, првен, на нас работниците убаво никој ќе ни дадат кеш пара во рака, но тоа не го решува нашиот проблем, посебно кога ќе доживееме пензијата. Тогаш ќе взимаме пензија од 10, 9, 11 илјади денари и пак и не биде крива владата. Затоа апелирам до владата да се освести, да го спречи тоа. Јас ќе кажам една проста математика. Ако 110 илјади работници се пријавени на 15.200 и ги направиме се на минимална плата на 18.000 денара, но и скалесо да ги одголемиме останатите плати, поштувајќи од владата, дека гледам се навредува председателот на Организацијата на работодавачи, по тој основ, ако знаеме дека придонесете на тие 3.000 денара изнесуваат 1.480 денара, по тој основ, во буџетот на владата по основ на даноци од придонеси, ќе се влеат 165 милиона денара. Сега тие 165 милиона денара завршуваат во джебот на одредени работодавачи, не му се облакам директно на председателот, на одредени работодавачи кои даваат плата во плико. А сите бараме од државата субвенции, па државата тактизира аргументите, анализите што ги ова што ги доставува, кажува дека на вистина треба минималната плата да биде 18.000 денара, па не знаеќи што да прави, прифаќа некој идено решение за субвенции. Ке го разговараме и предлогот на владата. Оно што ме интересира само на кратко, ќе се вратим и за субвенционираниот дел што го предлага Бизнес конфедерацијата. Мораме на реклами, само кратко ме интересира дали оно што го кажа вице-премиерот дека единствено сте се согласиле сите дека актуелниот закон не чини е точно? Не сме гледали изјавата на вице-премиерот, па ќе коментираме. Одиме со реклами, па се враќаме во студија. Добре дојдовте назад во студиото. Дарко Димовски, председател на Сојузот на синдикати, Ангел Димитров, председател на Собранието на Организацијата на работодавачи, се мои вечерашни гости, и бидејќи двајцата изразија дилеми во однос на она што вице-премиерот Битичи по нивниот состанок пред еден час рече дека единствената точка за која што се договориле. Предлагам тука да ја слушнеме изјавата на Битичи. Ден
денеска, како што беше договорено, продолжи диалогот. Имаше напредок во одредени работи. Еден од заклучоците заеднички беше дека постоичкиот модел на усогласување на минимална плата е неприфатлив за ни една страна. Нит за синдикати, нит за организација на работодавачи, дури и за владата е неприфатлив затоа што сметаме дека тој модел не генерира достоинствено зголемување на минимална плата, не одговара на реалните потреби на работниците и тој во суштина го отфрливме и тоа е еден од заклучоците и мислам дека, како што кажав во средата, дека само диалогот може да дојде до денеска. Организацијата на работодавачи, извинете, Бизнес Конфедерацијата на Македонија, која што застапува микро и мали предпријатија, дојде со предлог дека да ако веќе се прифати било кое зголемување на минималната плата до одредено ниво, да тоа го подржи владата. Они има две барања. Едното барање е подршка на 50% на придонеси, извинете, на бруто зголемувањето, или подршка на нето платата која што ќе биде зголемена. Секако, ние не бевме спремни со калкулациите, затоа што за сите други модели направивме симулации што тоа ќе значи. Дури отидовме до тамо да направиме симулации до 2026-та како би се движела минималната плата, кога ќе го смениме моделот на усогласување на минимална плата, кога ќе аплицираме одреден процент на удел на минимална плата во просечна плата. Правевме такви симулации на сите дадени модели. И на предлогот на Сојузна синдикати, и на предлогот на ОРМ, дури правевме, извадивме анализа за медијалната плата во државата, што тоа ќе значи да дефинираме минимална плата по основ на медијална плата. Имавме доста за дискусија и на крај, за жал, да, немаше заклучок и договор. Ние во понеделник, како влада, ќе имаме економски совет во кој што ќе дискутираме за се што оваа недел се зборуваше. Ќе излеземе со анализи, ќе видиме какви фискални импликации може да има за владата предлогот да покриеме одреденото зголемување на минимална плата. И ја кажав дека секоја одлука на владата може да значи да има зголемување на јавен долг, но таму имаше консензус, рекоа ако заплати нема зголемување на јавен долг, зашто би требало да има зголемување? Еве тоа ќе се најде најверојатно на следната средба на економско-социјалниот совет, но ние мораме да се консултираме внатре во економскиот совет на владата со сите економски ресори за да конечно сметам следната недела дојдеме до пак на масата за диалог со со социјалните партнери и најдеме решение. Јас пак ќе кажам дека работниците, но и стопанството, мора да го најдат диалогот на маса. Дека решењето мора да биде консенсус помеѓу сите три страни, зашто само тоа е одржливо решение. Дека денесното решение еднострано нема да даде резултат. Тоа не е одржливо и тоа ќе биде на терет на една страна. Затоа мораме да продолжиме, мораме да дискутираме и мораме да најдеме одржливо решение кое што ќе генерира една за секогаш. Да заборавиме да зборуваме за минимална плата. Денеска излегов во почетокот на диалогот со уште една бројка, тоа е дека за жал во нашата држава 13,8% од работниците се во категоријата на примателни на минимална плата. Просекот во Европска унија е 3%. Ние денеска треба да зборуваме како да го намалиме овој просек. За следната година да не зборуваме за истата работа, да зборуваме да за помала категорија на граѓани кои што добиваат минимална плата. Тоа не може да се прави кога не сакаме да зборуваме, кога не сакаме да наоѓаме консензус за ваква битна работа. А тоа може само ако креираме систем, механизам кој што ќе биде одржлив. Тоа го зборувавме, тоа го бараме. Многу блиску сме, многу... Дали ќе се останат исто наветувањата дадени пред 4 месеци, кога јасно специфично пред јавноста ветувавте дека работниците од јануари или во текот на оваа година ќе добијат 18.000 денари минимална плата? Значи,
работниците ќе добијат одржливо решение за минималната плата. И јас пак ќе кажам дека они ќе добијат тоа што нив ќе им гарантира не само оваа година највисока минимална плата, туку и следната година и годината после. Ете, беше тоа министерот Битичи. Единствен заклучок дека прифатен од сите, дека актуелното решение не е прифатливо за никого и го отфрливме. Точно или не е точно? За нас е точно, затоа што ние со самото тоа што предложивме нов предлог за усогласување, значи ние се слагаме да се промени законот за минимална плата. Додека не слушам прифатливо решение за методологија на усогласување на платите, мудро ќе молчам. Одиме со решението од бизнис комората. Ако се гледат проекциите, ова е практично исто решение со вашето. Разликата до, односно 16.303 денари би била минималната плата годинава, 17.323 до 21.600. Се е исто со тоа што Бизнес Конфедерацијата предлага, разликата од овие 16.303 до 18.000 кои што ги бара синдикатот да бидат субвенции од да, мислам държавата. Дека, мислам дека подпредседателот на влада точно ги цитираше предлогот за финанска помош на Бизнес Конфедерацијата. Тие предлагаат или 2800 денари повработен, или 50% од бруто износот на покачувањето. Ако биде тоа, со тоа што они не вела дека сме за 18%, туку ги предлагаат истите критериуми за усогласување како ние што ги предложим. Значи 100% од пораст на трошоци на живот и реално од пораст на GDP. Зошто ние, као Организација на работодавачи, не предложиме вака? Иако многу наши работодавачи предлагаа, барајте финанска помош. Затоа што сме свесни дека оваа држава многу инвестираше во корона кризата, дека од сите страни, и од Светска банка и Европска комисија не се укажува дека владата мора да ги намали субвенции за плати, бидејќи тие не кореспондираат со порасот на продуктивноста во земјата. И ако сега ги зголемиме тие субвенции, мислам дека, како што кажа Благица, ние ќе го зголемиме дефицитот во буџетот и ќе земаме нови кредити. И сега, ако ни беше поставено прашањето од вице-премиерот, дали се сите да земеме нови кредити? Ама вие сте му рекли не можем, сите... Не, да. Не, тоа он сам таму се вади. Ја лично не сум за земеме нови кредити. Знаете што значи тоа? Ние сакаме сега да трошиме повеќе него што заработуваме, значи повеќе од расто на GDP, на сметка на нашите внуци. Новите кредити нема да ни плаќа Европа, Франција или Англија, ќе ги праќат нашите внуци. Македонија мора малку ние, као граѓани на оваа држава, да биде малку пореални, да размислуваме што значат нови кредити. Изедовме 1.300.000.000 за ковид кризата. Седевме дома, не работевме, не идеме на работа, државна администрација работеше по 4 часа или ишна идешна работа, и земавме пари да го покриеме тоа. И сега викаме, ајде уште да ги зголемиме платите. А никој тогаш не рече, знаете, јас не одам 2 месеца на работа, срам ми е да земам таа плата, да ми се намали 30%. Барем согласно закон за работни односи, кога не одиш на работа, треба да земеш барем. Добро, воредна се остава беше да не ги. Добро, ама сега не е воредна се остава. Сега наместо да работиме на зголемување на продуктивност и да речеме како ќе расте продуктивноста така ќе изголиме платите, ние велеме не. Ајде ќе земеме кредити па ќе изголиме платите. Тоа е многу себично од нас како генерација. Ако тоа го направиме за сметка на нашите внуци. Димовски, зошто овој предлог на Бизнес Конфедерацијата и овој предлог не е прифатлив за вас, иако се доаѓа до тие 18.000 денари со тоа што би ги субвенционирала влада? А кога се доаѓа до тие 18.000 денари? Според нивниот предлог... Од 2023. Но тие немаат ништо против, разликата до 18.000 од нивните 16.303 уште сега да ја покрива владата. И сега доаѓаме до предлогот на владата. И сега доаѓаме до една перфидна игра, каде што убаво глумат работодавачите, за разлика од на синдикатите, кои идеме често, бидејќи знаеме дека нивото на работниците и општо 500.000 од народот, ние под нивото на екзистенција и ние не правиме вакви калкулации. И Организација на работодавачи вика, слушај се, ние нема да им бараме ништо, ќе направиме на проекција која е иста со вашата, 16.300, ќе ја поднесеме на првиот економски совет. Па ќе им купиме 2 дена на овие од синдикативе, да видиме до кај ќе тераат. Па вие доаѓа другиот од Бизнес Конфедерација, кои се партнери, и вика, слушај, се ние ви бараме субвенции, ама нека биде исти износот,
не му даваме на работникот. Дај ние да си земеме овие работници да батали ги. Ја така го разбирам, нека никога да навредам. И сега вика ќе се пазариме за овие да не тераат да дојдеме до ниво на 18.000 денара и сега кога отидеме на редниот пат на економски социјален совет ќе решат: „Ајде би 18.000 денара, ама дајте ни плюс пари за ова во вид на субвенции.“ И сега кого играме тоа? Ама ние тука сега кај нас е картата. Ние на 10-ти на предлогот на Сојузот на синдикати на Македонија за донесување на закона за изменување и дополнување на закона за минимална плата, кој е во собрание, кој го достави председателот Тала Џафери по брза постапка, а го предложи Левица, а денеска и вчера и завчера го поддржаа Дом, Демократски сојуз, денеска Социалистичката партија, и што разговараме поединачно со одредени пратеници. Тука има и директно едно прашање за вас. Дали сега со ова барање всушност не си го минирате тој закон кој што беше поднесен во Левица, од Левица, каде што во став 1 стои дека треба да биде не смее да биде помало од 60% од просечната плата, а во вториот став вели дека Министерството за труд и социјална политика најдоцна до 20-тиот ден во месецот по предходно мислење од Економско-социјалниот совет ја објавува висината на минималната плата на редниот месец во бруто износ во согласен според член 1 и така да. Јас знам што ние, како е нашиот предлог закон за донесување на закон за изменување и дополнување, каде што вели: минималната плата во бруто износ за поштовајќи од месец јануари 2022 година да изнесува 26.476 денара или во нето 18.000 денара, а во ставот во висината на минималната плата да не може да биде пониска од 60% од просечната плата месечна во од престојните 3 месеци. Тоа значи има разлика од вашиот предлог и она што е во собрание. Јас бидејќи ние немаме контакт со политичките партии и се држеме да бидеме аполитични, тоа е да ги застапуваме интересите на нашите работници. Јас знам ние што сме го поднеле до собранието со верено со архивски број и така натаму. Ова што го зборите, немаме начин како да го провериме, единствено да му сееме на председателот на собранието, па да видиме она што го зборите вие, дали е тоа на вистина така. Нема сајтот на причина да не ви верувам. Собрание на Република Македонија, сигурно тоа кажува дека и ова методологија што денеска ја пресмета владата, каде што вели, како што велиме ние, да не може да биде минималната плата под 60% да падне од просечната плата и да износот да биде 18.000 денара, ќе ве молам да прочитате кои се... Оно што ме интересира, вице-премиерот вели, нема друг начин освен диалогот и компромис. Мислам дека е коректен став, меѓутоа, ако би бил валиден, ако заборавиме дека 2017 година, измените се донесени со директни законски интервенции. Со политичка одлука. Со политичка одлука. Сега вие велите, ја имаме поддршката од ВМРО-ДПМН, па помали партии, не, и велите... Не, кој имаме од тие 4 партии од ВМРО-ДПМН, вчера само вистина кажа дека поддржува иницијативата за зголемување на минималната плата и скалесто зголемување на останатите плати и се огради, што ми мене драго, од изјавата значи, на професора Славец. Значи, во собранието повторно би била и таа политичка одлука. Е, сега јас ќе си дадам за право да прогнозирам следејќи го однесувањето на владата, кога за било која иницијатива поддршката во собранието ќе почне да оди вака преку опозицијата, веројатно тие веќе на следниот економско-социјален совет ќе излезат со некакво компромисно решение. Не, Боби, сакам она што да денеска беше компромисно решение на владата, алтернативен предлог со медијана, да, платата би била 17.104 за перка 80 не дени, бидејќи тие 80 дени не знам ни зошто ги рачунат, бидејќи се укинати, а растот до 2026 би бил 19.990 денари. Каде ќе се движи компромисот? Да, спуштаме вистината. Прво на Економскиот социјален совет мора да зборам вистината. Владата е на наша страна. И многу коректно беше, он ако не сакаше, немаше да ги даде вака анализите, ако не би било во прилог. Ама јас сум ставен во позиција на никого да не му верувам, од вице-премиерот рече дека сте се договориле, дека ова законско решение не важи, а вие велите, и јас за тоа нема да коментирам. Ние збориме за бројки дека ги извади анализата која извади владата и многу често од една страна не заскрива, значи.
И све додека не влезат во играта на работодавачите и после вице-премиерот искача пред камерите, се поти, не знае што да каже, на чива страна е. Вице-премиерот се поти затоа што неговиот предходен шеф вети дека вие ќе имате плата од 18.000 денари во јануари, која што ја немате, и веројатно голем дел од потта на вице-премиерот се должи и на таа изјава. Уште една пауза за реклами и одиме со завршните согледувања и пораки. Завршница сме на вечерашната емисија. Очигледно ќе се потите на уште една средба, бидејќи во таков стил завршивме со причините за потењето на премиерот и неговите несигурни изјави при крајот. Каде се 18.000 кои што ги ветивте? Зошто ги ветивте ако сега не можете да ги реализирате? И немањето на одговори на тие прашања. Кои се вашите позиции за следниот совет? Има ли простор за компромис понизок од 18.000? Нашите позиции се јасни. Ние денеска пред Организацијата на работодавачите и пред Стопанската комора, кој се виста зграда, пред нивната врата изгласавме штрајк. Нашето решение е штрајк, бидејќи согласно ова што го бараме од потребите, анализите, екзистенцијата на работникот во иднина, е само 18.000 денари скалесто зголемување на сите плати во државата. Ние више објавивме штрајк, на 10 во 11 часот се собираме пред собранието на Македонија, каде што ќе го чекам исходот од таа седма точка за изгласување на законското решение за минимална плата 18.000 денари и да не може сата да биде по 60% како и скалесто зголемување на сите останати плати. Доколку нема, нашиот став е јасен. Ако губиме ние, ќе губат и работодавачите. Сега до наму, каде што сметаме дека сме оштетени, ќе се излеземе, ќе бойкотираме. Сосема за кратко, пред 10-ти би требало повторно во среда да има економско-социјален совет. Што очекувате? Сега слушам прв пат од вас дека тоа ќе биде. Та така најави вице-премиер, дека ќе се види со економскиот совет во владата и предпоставувам дека од политички причини ќе излезе во средата со владата со своје решение за да не дозволи да биде надгласана или надмудрена во собрание. Сојузот на синдикати на Македонија е више во штрајк. После ова денеска што не го добивме и ние немаме, ние сме одлучни во нашите барања. Ние немаме назад. Ова што денеска го збориме е моште сериозно. Значи, пак ја кажам, ние сме под нивото на екзистенција како работници. Ние немаме назад, другари. И ние сме више во штрајк. 10 февруари, 11 часот, ги повикувам сите работници пред собранието. Овој пат, не како на 12-11 да ги критикуваме, да ги навредуваме, него да им дадеме поддршка сите заедно за прв пат во историјата на Македонија, 120 души да дигнат рака за минимална плата од 18.000 денара и скалесто зголемување на сите останати плати, како и неможноста таа плата да биде под 60%. Друго немаме. Господин Димитров, закана е затворени погони, работниците ќе одат на штрек. Не, тоа е сосема легитимно право на синдикатите и тие немаат некои други инструменти како би се бореле за своите права и ја ги поддржувам слободно нека штрекуваат. Друг проблем е што кои ќе штрекуваат? Тоа ќе штрекуваат фирмите кои имаат синдикални организации, а за жал тоа барем во приватниот сектор не е ни повеќе од 5% од вработените. Бидејќи најголемиот дел немаат синдикати, немаат колективни договори, немаат систематизација за усогласување на платите како што бара председателот на ССМ Скалесто, тоест да се почитуваат коефициентите на сложеност кој е закон во Македонија. Колективен договор. Значи и општиот колективен договор е закон бидејќи се применува сите. Значи ќе штрекуваат кај оние што го почитуваат законот, а ќе се уживаат оние што не го почитуваат законот затоа што за нив не ги интересира дали има синдикални штрајк или не. Друго е прашањето. Прашањето е зошто во Македонија сите прашања не само минималната плата, а за жал и неа ја претвориме во политичка борба. Зошто да не биде онака како што е предвидено во помеѓународни спогодби, да биде диалог помеѓу работодавачите и работниците, а владата да ги обезбедува сите податоци со кои ќе ни помогне, значи ќе не спои, да изнајдеме најдобро решение. Туку сега некои политички партии сакаат да кјарат о тоа, но јас сакам само тоа да пренесам на тие политички партии и на тие пратеници. Значи,
Лесно е вие да гласате нешто со кој некој на некој нешто ќе му даде. Немаме што време. Утре ќе гласа за ново задолжување и нови кредити. Тоа што ја кредитува влада. Сосема на крај. Да. А бидејќи очигледно е дека не можете да се договорите. Дали ќе биде во собрание? Дали ќе биде идната среда на економско-социјалниот совет? Одлуката ќе биде политичка. Што е она што за вас би било прифатливо, беше моето прашање. Инаку дека одлуката ќе биде кажавме изусот дека сме спремни да најдеме компромис, понудивме решение кое на долг рок го обезбедува заштита на платата од инфлацијата, како што кажа влага, за не ја изеде, и мислиме дека тоа е најдобро решение. А политичарите носат политичка одлука, значат им носат и политичка одговорност. Секоја таква одлука утре кога ќе гласаат за ново задолжување на Македонија и за нови кредити, ќе и речете вие новинарите, чекај што правите, отидовме на 60% од GDP. Тогаш нека ви одговорат зошто земале кредити за да ја зголемиме платата. Политичарите се исправаат грешката што години наназад 30 години дадоа да се направат некои олигарси богаташи и да се створи јасно меѓу работникот и работодавачот. Не. И сега им ја отвараме многу голема шансата да исправат таа грешка и да гласат еднаш како историјата за бенефит на работникот. Ви благодарам, очигледно ова ќе биде тема и за натамошна дискусија, бидејќи денеска немавме време да го отвориме и прашањето кое што најверојатно повторно ќе се врати на маса, а тоа е недела на работен ден, откако комората и владата се договорија, Стопанската комора на Северна Македонија да го повлече, да ја повлече иницијативата од Уставен суд, и тоа прашање повторно да се стави на маса, но за сето тоа во некоја друга емисија. Вам ви благодарам вечерва за деталните информации и од Советот и за вашите позиции, а вам почитувани за вниманието, бидете и натаму со Телко.